Реконструкцијата на обиколниот пат околу градот Кочани во должина од 7 километри, која започна со корекции на мостот кај Мало Стопанство, подолг период стои без да се извршуваат градежни активности. Меѓутоа, посебниот и ограничен режим на сообраќај по истата им создава нервоза на учесниците, кои движејќи се во еден или друг правец се приморани да чекаат на светлосната сигнализација за да го поминат ова тесно грло на магистралниот пат. Кои се причините за застојот, засега никој не соопштува, иако во јавноста се коментира дека градежната оператива е презафатена, па не стигнува да ги реализира сите започнати зафати на патиштата во државата. Инаку, обиколницата како дел од магистралата А3 е од големо значење за општината, бидејќи го пренасочува сообраќајот од централното градско подрачје на учесниците во сообраќајот кои транзитно поминуваат покрај Кочани. Тоа особено се однесува на товарните возила. Токму затоа, оштетувањето на асфалтот, поставен пред околу три децении, им создава проблеми на возачите и истиот го прават небезбеден. Тоа особено се однесува на местата каде обиколницата се вкрстува со надвозници и каде се направени диви приклучувања на патот со локални и полски патни правци, при што е изместена патната сигнализација.